Јас го сакам зборот мерка. Мислам дека имањето мерка во секоја работа, дали е во работата, да ја работиме, да се вложуваме со желба, со амбиција, но и со мерка и со достоинство и со почитување на другите, така и во семејството да имаме таа мерка во односите кои што ги градиме. Мислам дека кога така ќе ги поставиме работите, ќе се случи тој баланс, иако мислам дека зависи од периоди во животот. Во некои периоди можеме многу повеќе да се посветиме на работата, можеби сѐ уште немаме целосно креирано семејство, деца. Кога ќе дојдат мали деца, кога беше мојата ќеркичка мала, многу повеќе во тој баланс морав да посветам на грижата за нејзе. Како станува поголема и посамостојна, можам повторно балансот да го насочам малку повеќе и кон кариерата и кон професионалниот развој.